Општина Кривогаштани минатата недела организираше хуманитарен настан каде што беа собрани поголема количина на разновидна стока за намена за повеќе категории на луѓе. Имено, организаторите на тој настан одлучија еден поголем дел да донираат во градската болница во Прилеп, посебно во одделението за гинекологија и акушерство, каде што сметаме дека најдобро би ги искористиле тие средства. Имено, донацијата се состои во 60 комплети од постелнини, јоргани и перници, каде што градската болница сметаме дека правилно ќе ги искористи и посебен благодет ќе видат корисниците на истите, односно одделението каде што на свет доаѓаат најмладите во Република Македонија. Лично препорачувам поголем број на општини да се залагаат за ваков вид на донации, посебно во институции каде што бенефитот ќе го видат поголем број на граѓани во Република Македонија или посебно конкретниот случај општина Прилеп и соседните општини, и моја препорака како градоначалник е што почесто да има вакви настани. И ова не е почеток на соработката со општина Кривогаштани, веќе подолг временски период интензивно болницата соработува со општина Кривогаштани. Тука би спомнал повеќе проекти кои се водат и на државно, како и на локално ниво, рурален доктор, истурено одделение на брзата помош. Сега се надеваме за брзо време дека ќе профункционира и рентгена, РТГ амбуланта, значи со соодветен персонал да биде потполнета. И се надевам дека ќе продолжиме во иднина повеќе проекти ги да работиме. Значи, целта е секундарната здравствена заштита да биде што поблиску до граѓаните. Значи, да не иде од општина Кривогаштани во болница Прилеп, значи, тоа е пат, време, денгуба, туку оние специјалисти што можеме ги донесеме што поблиску до пациентите. А инаку, значи, оваа донација е во едно од одделенијата што се шегувам одека, значи, одделение за радост на гинекологија, кај што доаѓаат на најмладите, кои се посебна ранлива категорија, и се надеваме дека ова нема да престане, дека ќе продолжиме да соработуваме и понатаму.